Безбедноста на граѓаните во Штип е сериозно загрозена, а министерот за внатрешни работи Тошковски ја губи контролата врз безбедносната состојба во државата, истакнаа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Додаваа дека Штип повеќе не е безбеден град. Безбедноста на граѓаните во општина Штип е сериозно загрозена. Последните настани кулминираа со трагично убиство во самиот центар на градот. Дело што не само што ја вознемири јавноста, туку и го потврди она што поодамна го алармираме. Штип повеќе не е безбеден град. Дивеење како од акционен филм потера низ градските улици, престрелки и убиства во центарот на Штип пред очите на граѓаните. Граѓаните сѐ почесто ни се обраќаат исплашени, гневни и разочарани. Денес не е безбедно ниту на улица, ниту во кафе-бар, ниту на плоштад. Ова е јасен доказ дека министерот за внатрешни работи Панче Тошковски ја губи контролата врз безбедносната состојба во државата. Наместо